Сојузот на синдикати на Македонија поднесе предлог до парламентот за намалување на функционерските плати за 78%. Во отвореното писмо до пратениците, меѓу другото, стои: Укажувавме дека функционерите, наместо да мислат на ранливите категории на граѓани, работниците и пензионерите, размислуваат единствено за себе и за своите потреби и си овозможија без реални и оправдани причини за својот ангажман и работење енормно зголемени плати за 78% наеднаш, а што не е познато ниту во нашето опкружување, ниту пак во друга држава во светот. Велат од синдикатот. Од синдикатот констатираат дека испорачаните резултати од страна на функционерите не се на ниво на зголемен ангажман и продуктивност за 78%. Па оттука во отвореното писмо пишуваат: Предлагаме порастот на платите на вработените во јавниот сектор и на функционерите да бидат на еднакви принципи, без дискриминација, согласно договорените принципи во општиот колективен договор за јавен сектор и правилата за работниците да важат подеднакво за функционерите. Па доколку владата смета дека зголемување на платите од 10% од септември 2023 година и утврдување на методологија за пресметка на платите по принципот просечна бруто плата и коефициент на сложеност на работното место, но започнувајќи од 1 март 2025 година за работниците, истиот принцип функционерите треба да го применат и за себе. Како пратеници, ве замолуваме едногласно да ја прифатите иницијативата предложена од ССМ и да ја спроведете постапката за измени и дополнување на законот во најкус рок. Стои во писмото од синдикатот до пратениците.